Добро е барем што реално кажувате дека не е добро. Реално, бидејќи ве слушнав, блескате, ја кога блескам треба да сум во најдобра форма. Тоа исто ко се јас да кажам дека манекенка сум, а не сум. Значи, кога блескаме, тоа е врвот. Да, ама тоа е за меѓународна политика. Добро, ама овде збориме за економија. Колку блескам? Еве вака да ве прашам. Викате во Рамстор бараат вработени секаде. Еве по Рамстор прошетајте и прашајте зошто пред неколку години немало толку попусти, дека ништо не им се продава по продавниците. Прво тоа, еве, основно, основно влезете и кажете, порано како беше овде. Отидете на бербер, прашајте ги како функционираат. Дополнително сте им дале сега да прават елаборати на фризерки што 10 години работеле како занаетчии, сега за елаборати плаќале по не знам колку 30.000 денари да се регистрирале како занаетчии. Фалемдерит. Ова ви го кажувам од обичниот живот на граѓаните кои што нас ни го кажуваат. Благодарам. Или со истите, извинете само една секунда, со истите финансиски средства, кога влегувале во маркетите, излегувале со повеќе кеси, а сега купуваат помалку. Дали е тоа скриена инфлација или не, вие треба да знаете. Бетјане Китев, ка фјалën.